И продолжуваме со третото интервју кое што ни е за денеска во предвид, ни е во план, а за кое, впрочем, и ќе разговараме како што разговараме и секоја година. И секоја година, веројатно, го почнувам интервјуто со гостинот, бидејќи само туку што размислував дека наназад години и години ни гостува. И секоја година ни гостува токму околу овие, околу датумот 1. Декември. И затоа Сабајлево направив проверка дали некогаш сме направиле исклучок да не биде само околу 1. Декември и последен пат сме се виделе во април. Така што, добре дојде за Андреј Сених од Сдруженијето Заедно Посилни. Па не сме се виделе неколку месеци. Да, добро ве најдов. Пола година. Пола година. Како си, Андре? Добро, работно. Активирани сме околу одбележувањето на Светскиот ден на СИДА овој период, како и секоја година. Паралелно ги завршуваме и другите наши обврски како организација на сите полиња на кои што работиме, така што доста зафатен период. Во делот на медиумските извештаи или е можеби рано, или се уште нема онакви бомбастични, скандалозни наслови од статистики и слично, какви што најчесто и очекуваме, или очекувате, веројатно, во овој период од годината? Па би рекол дека можеби кај медиумите ние како организација забележуваме во последните години можеби намалување одредено на тој начин на скандализирачко известување за темата ХИВ и СИДА. А друг еден контекст е што последниве години помалку и институциите затајуваат во однос на објавувањето на анализирани, консолидирани податоци околу епидемијата. Делот тие податоци се обидуваме и ние како здружение да ги дополниме преку анализи кои што ги правиме, се развира во соработка со институциите, особено со Институтот за јавно здравје и со Клиниката за инфективни болести. Кажи ми, Андреј, за да се добијат тие податоци, со оглед на тоа дека темата е исклучително сензитивна, веројатно и свеста кај јавноста е многу поголема за разлика од порано, еве имајки го на ум тоа и дека кај медиумите е таа покачена, но кај луѓето конкретно кои што би сакале да ви се обратат, дали тоа исто така има еден позитивен, една позитивна нагорна линија? Па, за жал и да и не. Нашиот впечаток од друга страна е дека ние како земја, за жал, се чини врз основа на податоци, дека ние тапкаме во место. Не го правиме оној прогрес кој што се очекува на светско ниво, на кој што земјата и се обврзала, и кој што го постигнува светот, барем како просек. Во таа смисла, еве ние со проценките кои што ги правиме врз основа на методологија на Европскиот центар за контрола на болести во соработка со странски експерти и со Институтот за јавно здравје и Клиниката за инфективни болести, добиваме проценки дека само околу 66% од вкупниот број проценет на луѓе кои што моментално живеат со ХИВ во Македонија се свесни за својот статус, значи се диагностицирани. Тоа значи дека 34% од лицата кои што имаат ХИВ не се свесни, не знаат дека имаат ХИВ. Овие проценки се значително понеповолни во однос на глобалниот просек за 2020, кој што изнесува 84% од луѓето се свесни за својот ХИВ статус, од проценетиот вкупен број на лица со ХИВ. Така што постојано апелираме, еве и сега, дека клучната работа во однос на свесноста за која што зборуваме е тестирањето. Тоа е една од најважните мерки и како национална стратегија, како пристап во одговорот кон оваа епидемија, но и како прашање нели на собствена лична грижа за собственото здравје. Секој сексуално активен човек би требало од време на време, барем еднаш во животот, да направи ХИВ тест. Се разбира луѓе кои што се дел од оние популации, заедници кои што се особено изложени на повисок ризик од ХИВ инфекцијата, треба и почесто, барем еднаш во годината, да направат ХИВ тест. Во тој дел, дали сите едукации кои што се направени, бидејќи одговорот беше и да и не, и тоа ми е многу, секогаш ми било интересно како одговор, дали тоа значи дека ние на ниво на држава, како здравствени политики, имаме проблем во пристапот, може би политичките влијанија или обществениот притисок за вакви
за народот сензитивни теми, влијае и здравствените политики да затаат, може би, малку. Да, токму така. Сметаме дека стигмата, нивото на стигма која што се уште е висока и е врзана за ова заболување, таа влијае на секое поле, влијае на луѓето, на индивидуите да не донесат одлука да направат HIV тест, бидејќи тоа им изгледа страшно, бидејќи немаат точна представа за тоа што представува во суштина во денешно време ова заболување и како се третира и дека се третира успешно и се менеджира. А влијае веројатно и на донесувачите на одлуки, каде што предпоставувам исто така дека во делумно погрешните одлуки во однос на тоа кои мерки ќе се поддржат во однос на издвојувањето на средства, веројатно исто така се под влијание на таа стигма и на нели заташкување на ова прашање, тргање негово настрана, заради тоа што е по проблематична тема, може би не е популарна, политички популарна, нели, за добивање поени во јавноста и така натаму. Меѓутоа, единствениот начин да се справиме со оваа пандемија, да подсетиме, HIV инфекцијата е една од активните пандемии во светот, се уште, и исто така и во Македонија. Но, за разлика од COVID, кој што е еден сосема поинаков вирус, и со кој што се навикнавме дека веројатно ќе живееме и едноставно човештвото ќе се навикне на овој вирус, како што е, да речеме, и грипот, а кај HIV инфекцијата, каде што се работи за сосема поинаков вирус, знаеме дека можеме да го искорениме овој вирус. И именно и глобалните цели до 2030 година е да се стави крај на сидата како проблем на јавното здравје. За да се постигне таа цел, постојат низа мерки кои што се подпрени на високо ниво на докази, се препорачани од Светската здравствена организација и не само тоа, не се теорија, туку се и покажани во пракса во повеќе градови и земји во светот кои што речи си се имаат приближено до ставање крај на оваа епидемија. Значи, знаеме дека е тоа возможно и што ме возможно, ги знаеме мерките, а тогаш е и обврска на државите и на човештвото, исто така и на нашето општество. Во однос на пристапите кои што се прават, што е најслабата алка, да речеме, во нашите здравствени политики? Па, јас би рекол тоа е тестирањето и поддршката за воспоставените превентивни програми. Затоа што... Добро, во тој случај практично превентивните програми се нешто што државата треба да го поддржува, ама тестирањето веројатно е нешто што е помалку јасно за јавноста зошто тоа треба да го поддржува државата. Се разбира, тестирањето треба да биде достапно. Mm-hmm. Бидејќи зборуваме за едно високо стигматизирано заболување, диагнозата на која што понатаму може да има сериозни или последици врз начинот на живот на луѓето, mm-hmm, и врз квалитетот на живот, ние како граѓански сектори воопшто, мислам и Светската здравствена организација, недвосмислено се застапуваме, се разбира, тестирањето да стане, да остане доброволно. Во ниту еден случај не смееме да правиме некакви мерки кои што би го направиле присилно. Меѓутоа, треба да се искористат сите можни начини на луѓето да им се направи по-достапно и да се дестигматизира оваа постапка. Така. Во делот на глобалните трендови. Дали таму тестирањето и превентивните политики се нешто од кое што ние навистина можеме да учиме? Кои од државите, да речеме, предничат во... Па, не мора некој далечни, може и некој поблиски, да речеме, овде во регионот. Па, за жал, во регионот нема многу добри примери. Во Европа, тоа се државите од Централна и Западна Европа, градови, например, како Лондон, mm-hmm, каде што оваа епидемија е присутна, mm-hmm, наназад повеќе децении, како масовна епидемија во одредени популации, толку е напредната свесноста на повисоко ниво, но и достапноста на сите овие докажани мерки и алатки за превенција и за тестирање, што таму веќе рече си нема нови инфекции од Лондон. Повеќето нови инфекции што се регистрираат во регионот на Лондон се увезени од други, нели, од луѓе кои што мигрираат во тој град, и тоа е случај со други големи градови, како Сан Франциско, например, Нью Йорк и така натаму.
Постојат држави во Европа, но и во Африка, кои што на вистина се имаат приближено до ставање целосен крај на, на оваа епидемија. Така што да, примери има. Дали интересот за, за оваа епидемија настрада поради пандемијата? Абсолютно. Тоа го разговаравме и предходно. Ме интересира веќе сега од денешен аспект, бидејќи, нели, мислам, неофицијално, ама ете многу голем дел од државите, како беше она го прогласи, ја прогласија короната за умрено. Така што во овој дел ме интересира дали може би сега ке, со притисок може да се враќа интересот назад. Нашиот притисок и на пошарок граѓански сектор се разбрае во таа насока да се врати интересот и вниманието, особено на владата, на прашањата поврзани со јавното здравје и воопшто со здравството, со здравјето на граѓаните. За жал, оно што ние го гледаме кај нас од COVID наваму се многу негативни трендови. Значи, наместо ние да вложиме повеќе, наместо COVID ситуацијата да не освести за важноста на јавното здравје, кога, мислам, целата наша јавност, целото општество стана поедуцирано за тоа што значи една епидемија, што значи јавно-здравствен пристап базиран на наука во справувањето со овие закани за општеството. Владата континуирано го намалува буџетот за различни здравствени превентивни програми. Еве да речеме сега во буџет, во предлог буџетот за следната година, 2023, кој што е највисок досега државен буџет, програмите за превенција вкупно во рамки на Министерството за здравство се скратени за дури една третина од нивото кое што било во претходните две години, односно минатата и оваа година. Кратење има исто така и во дел од програмите за куративна здравствена заштита, значи за лекување на одредени заболувања. Вкупниот буџет на Министерството за здравство е помал, предвиден помал за наредната година, од она што бил оваа година и тоа за повеќе од 550 милиони денари. Значи, овие политики во секој случај не водат кон нешто добро. Ние минатата недела во текот на изминатиот период алармиравме до повеќе пратеници и бидејќи предлог буџетот сега се расправа во Комисијата за финансирање и буџет, предложивме каде треба да се донесат одредени амандмани и очекуваме пратениците тие да ги усвојат, а владата да ги прифати. Очекуваме соработка од сите страни, бидејќи се работи за едно базично прашање на здравјето на граѓаните. Кога зборуваме за бројките и за статистиките, веројатно на пресконференција главното прашање на новинарите ќе биде колку нови случаи имаме досега и што вели статистиката сега, односно дали имаме статистика веќе за 2022 можеби. Официјална статистика мене не ми е позната, меѓутоа она што го знаеме ние од секојдневната работа е дека во ова и во 2021 бројот на нови случаи регистриран е приближно околу просекот за изминатите 5 до 7 години, кои што изнесува околу 45 случаи годишно. Имаше значително опаѓање на бројот на нови диагностицирани случаи во 2020 година, кое што веројатно се должеше на COVID, кога беше 30, меѓутоа обично тоа е просекот. Е сега, тоа е работата, проценките со математичко моделирање велат дека веројатно приближно толкав број лица годишно и се инфицираат со хив инфекцијата. И токму затоа ние не тапкаме во место, не успеваме како земја да го зголемиме процентот на оние луѓе кои што се свесни за својата инфекција. Ова го кажувам, но да објасниме и зошто е тоа важно. Бидејќи, штом ја имаме диагностицирано хив инфекцијата, тогаш луѓето имаат пристап до терапија, која што целосно го потиснува вирусот, и освен што овозможува едно нормално функционирање, здрав, долговечен живот, таа и го спречува, го невозможува понатамошното пренесување на вирусот и токму затоа една од најважните или две од најважните мерки за превенција се тестирањето, што порано диагностицирање и овозможување на пристап до антиретровирусна терапија. На тој начин фактички се исклучува можноста од понатамошен пренос на вирусот. И тоа е патот за ставање крај на оваа епидемија. Дали антиретровирусната терапија ги задоволува потребите во однос на количината и пристапот до неја на
случаите кои што досега живеат со ова заболување и може би ова математичко моделирање кое што го имаме предвид за наредни години? Па до сега ги задоволувала на назад повеќе години потребите на сите пациенти во смисла на број и количество. Со акцент на задоволувала, добро. Со тоа што, па да, во смисла, значи, во секој случај, секоја лице која што ќе има диагностицирана HIV инфекција, може веднаш да почне со терапија. Тоа веднаш може да значи една недела, неколку недели, но сепак доволно брзо. А она што е наша забелешка е во однос на изборот на третманите. Секоја година досега во принцип се изборуваме заеднички со клиниката за инфективни болести за подобрување на изборот на лекови и може да се каже дека генерално тој е солиден, но се уште има простор да се подобри. Има лекови кои што би требало согласно светските препораки, особено оние на Светската здравствена организација, да се напуштат од употреба и да се заменат со понови подобри лекови. Оваа година, за жал, морам да спомнам, за прв пат после повеќе години имаше посериозна криза во однос на достапноста на терапијата поради лошото менеджирање и координирање, особено од страна на Министерството за здравство. Поради што, нели, доцнеше исклучително многу годинешната набавка и за малку се избегна прекин, да дојде до прекин во лекувањето кај некој од пациентите. Мислам, да, потребно да се знае, антиретровирусната терапија е релативно лесна во смисла за примање, заради тоа што се работи за во најголем дел од случаите за една таблета која што се зема еднаш на ден, во некои случаи може да се работи за две до три таблети кои што се земаат два пати на ден. Меѓутоа е терапија која што, како што сега стојат се уште работите, се зема до крајот на животот и не смее да се прекине, бидејќи прекинувањето може да доведе до појава на резистентност или на отпорност на вирусот на таа терапија, после која што може да стане неупотреблива, да треба да се замени со друга комбинација која што ќе чини поскапо и во секој случај значи прекинувањето на терапијата освен што значи потенцијално влошување на здравјето на пациентите, исто така е многу неразумна политика, нели, да се дозволи такво нешто од аспект на јавното здравје, бидејќи всушност го усложнува понатамошното справување со оваа епидемија. Многу често се случува во изминатите години да политичките партии за своји какви да се политички цели кои ги имаат, да злоупотребуваат практично информации и вести поврзани со лицата кои што живеат со ХИВ, или пак врз основа на тоа што од секогаш било политика, здравствена политика во однос на јавното здравје на која и да е власт, но тоа до денешен се уште, да речеме, се користи како контранапад на одредени власти. Еве тука ми паѓаат на памет, да речеме, не знам, кондомите, кои што како приказна веќе се влечат со години, иако никој не седна никогаш тоа да го објасни како што треба, туку некако како да се уплашија од таа вест и сега веќе ја сметаат за лош пиар. Да, за воја на вистината, сегашното поведение на менталниот состав на владата се чини дека повеќе го игнорира целостно ова прашање. Мерките за превенција кои што ги спомнавме на почетокот се навистина загрозени, особено оваа година кога програмата за ХИВ доживеа повеќе од 20% кратење, дури и во делот за обезбедување на лекови, но најголемиот дел од кратењето на буџетот беше во делот на превентивните активности насочени на групите изложени на најголем ризик и тоа изнесуваше 40% намалување, со што целосно е загрозен се уште нивниот обстанок, а не гледаме и дека на повидок е исправање на оваа грешка за наредната година, иако се надеваме најмногу во моментот на претениците во собранието на Република Северна Македонија. Тоа. Да. Што вели Светската здравствена организација? Какви се нивните проекции за иднината?
Па, Светската здравствена организација неодамна во септември усвои акциски планови за ставање крај на ХИВ, вирусните хепатити и на сексуално преносливите инфекции до 2030 година. Исклучително... Тоа е зад врата. Така е, да. Многу прогресивно, морам да признам. Исклучително важен документ заради тоа што покрај ставањето крај на ХИВ, кое што како достижна идеја и политичка цел постои на назад неколку години, за прв пат, барем според нашите сознание и искуство, зборуваме официјално на политичко ниво, на ниво на официјална политичка заложба за ставање крај на сексуално преносливите инфекции и на вирусните хепатити, кои што во нашата земја исто така треба да се спомне дека се доста запоставена здравствено прашање. Она што е клучно во овој документ, кој што се однесува на целиот европски регион на Светската здравствена организација, е дека акцентот е ставен на достапност, широка достапност на дестигматизирани услуги за сексуално здравје, прилагодени на потребите на вистинските луѓе, со особен фокус на улогата на граѓанскиот сектор во постигнувањето на таа достапност, доближување на овие клучни диагностички, скрининг и услуги за поддршка и за превенција до оние граѓани од различни категории на или на граѓани кои што во различни земји, нели зависно од контекстот, се посебно изложени на ризик од овие заболувања. Како ќе го одбележуваме, еве сега главното поради кое што се договоривме да гостуваш, како ќе го одбележуваме 1. декември годинава? Што е планот? На 1. декември, тоа е четврток оваа недела, имаме еден пригоден настан за одбележување на денот, кој што ќе се случи во лаунч бар Сома во Скопје, со почеток од 20 часот, отворен настанот. За јавноста е отворен. За јавноста, да. Истовремено, тоа е и донаторски настан. Заинтересираните посетители ќе можат да донираат на повеќе начини. Морам да споменам дека да, ќе се плаќа влезница која што оди во фондот за донации на нашето здружение. И понатаму ќе продолжи со една донаторска караоке забава, каде што преку самото караоке ќе луѓето ќе имаат можност да се забавуваат, да пеат и да донираат средства. Што се случува со овие донирани средства? Се работи за активност која што ние редовно ја спроведуваме поврзана со овој ден. Тоа се средства кои што ги користиме понатаму во текот на следната година за поддршка на луѓе со ХИВ кои што живеат во исклучително неповолна социјална положба. И средствата помагаат да се олесни нивниот пристап пред се до терапија, со тоа што, да речеме, покриваме патни трошоци за контрола, за подигнување на терапија и така натаму до Скопје, бидејќи лекувањето за ХИВ е централизирано само во главниот град. Даваме одредена скромна помош во зависност од можноста и собраните средства во основни производи за храна и за хигиена или во исклучително ретки случаи за покривање на итни здравствени потреби кои што нашиот здравствен систем не ги обезбедил. Тоа значи дека дел од лицата кои што живеат со ХИВ може би поради тоа што некој не го заштитил нивниот идентитет, да речеме, и доколку таа стигма која што постои се буквално маргинализирани таму каде што живеат? Или во општо мера, да, често пати луѓе кои што живеат со ХИВ во местото во кое што живеат немаат матичен лекар или поради тоа што биле одбиени од здравствена услуга или поради самиот страф дека може би нивниот здравствен статус нема да остане тајна, како што законот се разбира тоа го наложува. И овие стравови, за жал, се во известна значителна мера оправдани, бидејќи нашата работа покажува дека прекршувањата на правата на луѓето со ХИВ продолжува. Ние оваа година, например, имаме документирано 8 случаи на прекршување на права поврзани со ХИВ статусот на лица со ХИВ, 7 од кои што се прекршување на здравствените права, а во еден случај повреда на правото на приватност.
Од овие 7 случаи, во 4 се работи за одбивање на здравствена услуга, а во 3 за повреда на доверливоста на медицинските податоци. Се разбира, ги охрабруваме луѓето да ги искористат механизмите за санкционирање, за заштита од дискриминација и обезбедуваме поддршка. Меѓутоа, се уште во праксата не можеме да кажеме дека досега била многу ефикасни постоечките механизми за заштита од дискриминација кога се работи за HIV инфекцијата. По одбивање на здравствена услуга, тоа подразбира дека воопшто човек и за преглед, дека би можел да биде одбиен? Може да биде одбиен, најобичен преглед. За преглед и за интервенција за кој што се разбира нема никаква основа, бидејќи пациентите со HIV не бараат никакви посебни услови за бидат третирани, за речиси сите, за најголем дел од здравствените потреби и состојби. Често пати здравствени установи погрешно сметаат дека може би треба да применат некакви дополнителни посебни мерки на заштита на персоналот, на здравствениот персонал и како што тие велат заштита на другите пациенти, што е абсолютно неточно и абсурдно, бидејќи стандардните мерки за заштита, стерилизација и така натаму, кои што сите здравствени установи треба да ги се задолжни да ги применуваат, тие доволно штитат и од HIV како и од други крвно преносливи инфекции, така што тврдењето дека некоја установа, приватна или јавна, нема соодветна опрема за да работи со лица со HIV, буквално значи тврдење дека тие не работат прописно во однос на било кои други ризици од инфективни заболувања. Во таа смисла е абсурдно и неприфатливо. При крајот сме на денешното интервју. Дали може би пристапот до здравствените услуги е најголемиот предизвик со кој што се соочуваат лицата кои што живеат со HIV? Сега не зборуваме за оној дел кој што е во однос на здравствените политики на пристапноста до терапијата и до слично, зборуваме за оној личниот, персоналниот аспект на живеењето, бидејќи еве од пракса и од комуникација, поведувате и постапки, но секојдневието на едно лице кое што живее со HIV во држава како Македонија, каде што постојано се плаши за секој аспект на својата приватност, е веројатно и многу отежното. Апсолутно, тоа е еден од поголемите проблеми, најголемите проблеми, затоа што Огнен, видим, сам во секојдневниот живот HIV инфекцијата, бидејќи се менаджира успешно, луѓето немаат потреба да ја споделат, нема потреба никој да знае за тоа. Човек не мора ни настојка да сподели, ако има најобично. Здравствена состојба не мора човек да споделува со никого, се смета за приватен податок. Така, меѓутоа, кога човек треба да оди на лекар, за било каква здравствена потреба, не секогаш, меѓутоа, во голем дел од случаите, е соодветно да биде обелоденета нормално на таа здравствена установа и лекар HIV статусот на пациентот и токму тогаш во голем број случаи настануваат проблемите. Така што да, тоа е едно од посериозните прашања со кои што се соочуваат луѓето со HIV во својот секојдневен живот. Така. Андреј, кои се плановите за до година? Што ви е приоритет вака стратешки како организација? Па во секој случај, работата на прашањето на дискриминација ние би сакале во наредниве, тоа е токму еден од нашите стратешки приоритети за наредните неколку години, да ја промениме парадигмата на тоа како се третира дискриминацијата врз основа на HIV статус од страна на постојните механизми, вклучително и во судската заштита. Тоа е едно од главните прашања. Друга насока е, се разбира, подобрување значително на целиот тој механизам на обезбедување на антиретровирусна терапија, кој што ќе гарантира дека и понатаму секое лице има веднаш пристап до терапија без ризици од прекинување на континуитетот и пристап до квалитетна терапија во согласност со актуелните меѓународни препораки за лекување на HIV инфекцијата. Тоа се дел од нашите главни стратешки области, а работиме и многу други работи, да се надеваме да се подобри и националното епидемиолошко следење и анализирање на овие податоци, за да знаеме како земја
како напредуваме во справувањето со оваа епидемија и како се движиме, како ги постигнуваме глобално прифатените цели за ставање на нејзин крај, што значи сме заинтересирани како организација на лица со ХИВ и за превенцијата и за особено за што поголема промоција на тестирањето. Добро. Ти благодарам многу за издвоеното време што беше дел од Студио 10. Освен што ќе се видиме до година ова време, веројатно и во текот на годината, врз основа на ваши активности, сигурно ќе имаме можност повторно да поразговараме и не ми забележува, ако постојано секоја година почнувам со истите 3-4 прашања, но веројатно во оваа држава има една работа што кому лага, кому вистина, ама повторувањето на вистина може би е мајка на знаењето кај нас. Така е, да. Јас себе на крај, уште еднаш може би само да ги подсетам гледачите за донаторскиот настан и одбележување на светскиот ден на СИДА во четврток, 1 декември, со почеток во 20 часот во лаунџ бар. Сома, мотото ни е заедно погласни. Настанот е поддржан од печатницата Европа 92, БАДЕЛ и секако лаунџ бар Сома. Среќа што е донаторско, инако ќе ги фактурирав, добро? Уште неколку фирми кои што сакаат да останат анонимни. И се разбира, голема поддршка во организацијата на овој настан ова година ни даде и Сдруженијето Connect, така што еве и ним им се заблагодаруваме. Настанот е отворен, секој што е заинтересиран може да погали. Кога кажа за печатницата, кога ги читав поддржувачите на настанот, застанав само кај Европа без да стигнам до 92. И си велам, ќе има чоколади. Ама ништо, сега кога кажа печатница, сватив дека не сум дочитал докрај тоа 92, не сум го прочитал. Добро, благодарам многу, Андреј, за гостувањето и се гледаме. Благодариме.